Амфакситида се наоѓала токму на половина пат меѓу Ајга и источните области. Со својата непослушност, Филип му го попречил пристапот на Пердика до сребрените рудници и плодната, богата долина на Стримон. Македонските тврдини подоцна, откако станал крал, ги изгради Архелај, синот на Пердика. Тој исто така проби рамни патишта и ја уреди војската за војување, коњите, оружјето и целата спрема, и тоа подобро одошто сите други кралеви што владееле пред него. Антиох, басилеј на Орестите, Арабај, кој владеел во Линкестида, Мосес, басилеј на Ореските, Теутај, во земјата на Пајонците. Во 513-та година од старата ера, големата персиска воена сила се префрлила преку Босфор. И за прв пат во историјата, една азиска сила навлегла во Европа. Здружените хеленски сили се подготвувале да го пречекаат страшниот непријател во тесницот Темпе, токму на границите меѓу Македонија и Северна Хелада. Но македонските гласници на кралот Александар ги предупредиле своите соседи, кои веќе биле построени дека ќе бидат заобиколени преку други премини. По ова, хеленските чети се повлекле кон југ. Овој пат, тие се утврдиле кон тесницот Термопили, на јужната граница на Тесалија. Македонија, по неговото владеење, ни одблизу не личела на кралството што му го оставил неговиот татко Аминта.